Добре дојде за Питер Шиликов, портпарол на СДСМ. Вие не бевте во адвокатскиот тим, заради тоа што сте пратеник, односно, во моментов не сте на таа функција, но се едно, го следевте процесот и конечно сте и адвокат и одлично го знаете, го следевте процесот Македонска банка, одлично знаете како се одвиваше целиот судски процес. Морам да кажам дека беше поканет и адвокатот на премиерот Груевски, Никола Додовски. Тој одби да учествува со образложение дека место за изјави е судницата, а не студија, односно давање изјави на новинари. Ова не е вообичаен предмет. Не може да се премолчуваат работите што се случуваат во институциите во Македонија, вклучително и судството. Овде како конкретниот случај најпрозвано е судството и судечкиот судија, ако сакате да го персонализираме проблемот, за начинот како се водеше постапката и како се постапи по тужбата од Никола Груевски кон Зоран Заев. Mm-hmm. Од тие причини сметам дека е потребно да се појаснуваат работите. Зошто некој смета, значи не би го коментирал јас колегата Додевски, меѓутоа неговиот воседавател, значи Никола Груевски, дека цело време треба да се молчи за оваа работа и да се пуштат така наречените институции да ја сработат својата работа, наместо да излезе и самиот тој лично, бидејќи беше најпрозван во целиот случај, да демантира за што станува збор. Сметам дека е невкусно да се молчи за еден ваков голем скандал. Говорите за премиерот Груевски, а не за адвокатот Додовски. Добро. Вчера СДСМ протестираше денешната пресуда, уште еден срам за судството, за Република Македонија, тоа беше изјавата. Одите која е следната инстанца? Одите... Најпрво треба се добие пресудата во писмена форма. Добро. Значи вчера беше соопштена само судската одлука, не беа соопштени или во глобала не беа разглобени причините заради кои што судечкиот судија госпоѓа Калковска сметаше дека треба да биде осуден господинот Заев, односно биде уважено тужбеното барање на Никола Груевски. Па по добивањето на таа пресуда ќе има законски рок од 15 дена да се оди до апелациониот суд. Да. И на крај одите претставам до Страсбург. Тоа беше изјавата значи, на... Да, рековме ние и на почеток. Значи, не е интерес на Зоран Заев, не е интерес на Социјалдемократскиот сојуз. Интерес е на Република Македонија и незините граѓани да биде утврдена вистината во овој случај. Добро. Конкретно, нашата позиција и правна, меѓутоа и политичка е дека и на Социјалдемократскиот сојуз и на Зоран Заев како негов председател, во постапките кои што се водеа и пред јавното обвинителство по поднесената кривична пријава страна на Социјалдемократскиот сојуз, меѓутоа и во постапката на тужбата на Никола Груевски против Зоран Заев, беа ускратени основните права на нас како подносители на кривична пријава, односно на Зоран Заев како тужен во таа постапка. Од тие причини, бидејќи се нарушени тие права, постапката логично ќе заврши во Страсбург. Говорите за, например, и ве го споменувате во сообщението Ден Дончев, неприфаќање на клучниот сведок. Значи, на тоа ли мислите? Дел од колегите кои што учествуваа во застапувањето на Зоран Заев и на самото судење кажа дека господинот Заев не доби рамноправен третман на странка во судската постапка. Суштината на тоа прашање е дека сите докази што беа предложени од страна на Социјалдемократскиот сојуз, а кој што и оле малце допираа до тоа дека треба да се слушне снимката. Треба да се слушне снимката на која што ние се сомневаме и сите што ја слушна, верувам дека веќе е општо позната таа снимка, дека станува збор за гласот на Никола Груевски, се што придонесуваше да дојдеме до таа снимка да се чуе во јавноста, беше спречувано од страна на судот. Вклучително и самата тужба. Самата тужба на Никола Груевски се однесува на пресконференциите одржани на 15 и на 16 април, кога не беше презентирана аудиозаписот. Не се однесуваше на пресконференцијата на Зоран Заев од 17 април, кога недвосмислено се слуша гласот на Никола Груевски. Зошто е тоа така? Па, токму е тоа, значи Никола Груевски очигледно е повеќе од очигледно дека бега од тоа да се зборува за таа снимка или таа снимка да добие на актуелност. Не дури
на директно поставено прашање во судницата господинот Зоран Заев дали е неговиот глас на таа снимка, Никола Груевски кажа ВМРО-ДПМНЕ даде соопштение по тоа прашање. Немаше храброст да се произнесе. Јас тргам човечки. Не тргам никако адвокат, не тргам никако портпарол на Социјалдемократскиот сојуз. Тргам човечки. Ако Никола Груевски беше убеден дека тоа не е неговиот глас, во негов интерес е таа снимка, што е можно повеќе од поголем дел од јавноста да чуе, таа снимка да биде предмет на експертиза која што тој самиот ќе ја нарача за да од себе оттргне една голема дамка. Никола Груевски одлучи и досега јавно се нема произнесено да одговори на прашањето. Дали е неговиот глас на снимката која што беше презентирана на пресконференцијата на СДСМ на 17 април? Одлучи тоа да го одмолчи. Го одмолчи и кажа дека тоа ќе го кажал судот. Како го кажува судот, гледате и сами. Добро, да велите да утврли дамка. Судот ја утврли дамката дека Груевски е виновен, односно докажа дека е невин, а Заев дека е виновен. Со тоа ја утврли дамката Груевски. Во постапка, да. Во која што не беше дозволено. Вие мислите дека не ја утврлил дамката, значи, не мисли во постапка во која што судот не дозволи да се слуша аудио снимката во судницата. Кој беше образложението? Не даде образложение и не дозволи да биде сослушан еден од протагонистите на разговорот, а кој што беше посочен како сведок од страна на СДСМ Зоран Заев. Добро, мислите значи, на Ден Тончев. Околу Ден Тончев, после само околу снимката, колку пати е вештачена? Значи, ние од кога ја добивме снимката како Социјалдемократски сојуз, нормално со голема внимателност, бидејќи пресензитивно прашање, тоа станува збор за премиерот на оваа држава. Направивме неколку проверки за автентичност на снимката. Колку проверки? Неколку проверки и од кога добивме, најпрво вербално... Од кого? Од експерт. Кој? Од надворешни експерти. У Македонија нема таков тип на експерти. Кои се значи, тие? Надворешни во Србија. Значи, Македонија и Република Србија имаат подпишано спогодба меѓудржавна за тој тип експертиза да може да биде признат во Македонија како валидна. Откако добивме вербална конфирмација дека станува збор за автентична снимка, одлучивме да излеземе во јавноста. За потребите на поднесената кривична пријава добивме и писмена експертиза на повеќе од 70 страници, каде што експлицитно стои дека станува збор за автентична од истиот вештак. Зошто не побаравте трет? И минатиот пат, не знам дали вас или Ники Вуиш го прашав, зошто не побаравте уште еден вештак? Значи, не е наша работа да ги гониме сторителите на кривични дела. Ние до јавното обвинителство... Да бидете сигурни, не значи, да ги гоните. Ама ние сме апсолутно сигурни. Само со еден вештак? Сосема е доволно, Билјана. Значи, еден вештак, во секоја судска постапка има едно вештачење. По секоја судска постапка имате едно вештачење. Ако противната страна се сомне во вештачењето, се прави така наречено супер вештачење. Меѓутоа, она што ние го доставивме, јавното обвинителство воопшто не го зема ни во предвид. Знаете сами какви беа смешни образложенијата. Неке да е Груевски, ама и ако е Груевски, делото е тога застарено. Го парафразирам образложението од јавното обвинителство. Така. Во самата судска постапка, иако од наша страна, да речем, од страна на Социјалдемократскиот сојуз и од страна на адвокатите на господинот Заев, беше предложено слушање на аудиоснимката и сослушување на Ден Дончев како сведок, судот го одби без образложение. Затоа велам дека неке да е дека баш судот ја отфрил дамката од Никола Груевски. Тоа вие мислите? Така? Легитимно? Да. Околу Ден Дончев, зошто беше отфрлен? Кој е образложението? На два пати беше отфрлен предлогот Ден Дончев да биде сослушан како сведок и на два пати беше отфрлен предлогот да снимката, аудио снимката биде изведена како доказ во постапката без образложение. Ден Дончев без образложение исто така. Исто и снимката, значи судот каже едноставно дека го одбива, против тоа решение согласно законот не е дозволена посебна жалба, а образложението на причините ќе биде составен дел од пресудата. Да, добро. Пак велам, значи на сослушувањето на Ден Дончев и на аудио снимката се противеше Никола Груевски преку својот полномошник. Ако Никола Груевски беше апсолутно сигурен во неавтентичноста на снимката или во лажното сведочење евентуално на Ден Дончев, зошто не ги прифати? Ке се разобличаше целата работа, ке излезеше Зоран Заев виновен. А зошто мислите дека Груевски тоа го сторил? Зошто не мислите дека адвокатот го советувал дека е подобро воопшто да не се слуша и да се отфрли снимката? Адвокатот работи по налог на странката. Јас сум адвокат 20 години и тоа што странката ќе инсистира
да биде спроведено во постапката без оглед, и покрена негова штета. Без оглед каква е, каков може да е мојот совет, јас сум должен како адвокат, ако мојата странка инсистира, да преземам определени действија во судот. Ако Никола Груевски инсистирал кај колегата Додевски да Ден Дончев биде доведен во судница и сослушен како сведок, и ако Никола Груевски бил сигурен дека е неавтентична снимката каде што се препознава неговиот глас, тогаш во негов интерес е да инсистира да тоа се образложи во судска постапка. Судска постапка, нити Ден Дончев, нити снимката, нити вештачењата на снимката не видоа. Едноставно, јавниот обвинител ги отфрли, овој суд не дозволи да бидат изнесени. Зошто, зошто Заев, Зоран Заев го праша Груевски, премиерот Груевски, што работел Ден Дончев 2004-та? Зошто тоа беше важно? Затоа што очигледно беше да се минимизира положбата на господинот Дончев во целиот овој скандал. Mm-hmm. Ден Дончев во периодот во кога е направена снимката, mm-hmm, настапува, предпоставуваме, во име и за сметка на ВМРО-ДПМН, бидејќи истиот е генерален секретар на ВМРО-ДПМН во тој период кога е правен разговор. И што тоа докажува? Тоа е втор човек во ВМРО-ДПМН. Добро. И очигледно е, по она што е транскрипција и по она што го слушавме на снимката, дека тоа го правел во дослуг или во договарање со Никола Груевски. Ако предпоставиме дека е негов автентичен гласот на снимката, ние предпоставуваме дека е така. Mm-hmm. Значи дека Ден Дончев и Никола Груевски се договориле како да иде циклусот на продажба на Македонска банка. Mm-hmm. А зошто е важен Ден Дончев во целиот процес? Активен учесник. Он е активен учесник. Непосреден... Соучесник е ли во, вие велите, Груевски направил криминал, соучесник ли е во криминалот тогаш и Ден Дончев? Веројатно да. Веројатно да. Меѓутоа, Ден Дончев дојде кај нас и, како што и кажа на самото судење... Каде дојде кај вас? Во Социјалдемократскиот сојуз. Кога? Некаде пред изборите. Ние врачи снимката? Ние врачи снимката, па ние проверивме нејзината автентичност. Сушност ова што јас сега ви го говорам, го кажа господинот Заев на самото судење. Кога беше распрашан како дошла снимката до него, он ја раскажа дека ја добил од господин Ден Дончев, најпрво ја слушнал, му ја презентирал. Но немате потврда дека Ден Дончев му ја дал? Многу ќе беше едноставно, ако беше Ден Дончев повикан како сведок во судницата, веројатно ќе го конфирмираше истото. Добро. Зошто Ден Дончев сам? Значи ние она што може многу лесно да се провери, еве, ако има минимум, да речам, истражувачко новинарство во Република Македонија, можете да го проверите тој период во оно единствен задграничен, овој граничен систем на управување, каде што се евидентираат влезовите и излезите на граѓаните на Република Македонија, па и на странците, дали господинот Ден Дончев влегол во Македонија во тој период или не влегол, на кој граничен премин, колку тоа време останал. Тоа не е доказ дека на Заев му дал снимка. Не, сакам да кажам, ама е доволна индиција, нели? Сите ние некаде сме удалеку. Така, клучниот така. Сведок Ден Дончев во моментот каде се наоѓа? Колку што ми е непознато, мислам дека е во Австралија. Зошто само иницијативно не дојде на судење, тоа се пријави како сведок? Не можете да бидете присутен во судница ако судот не ве повика. Како публика? Не можете да присуствувате на судење ако судот не ве повика, се разберем. Не како сведок, како публика. Сепак, тоа е работа која што треба да си направи сам проценка дали ќе дојде. Значи, во контактите што ги имавме ние за потребите на ова судење, во телефонски разговор, тој конфирмираше дека воколку биде прифатен како сведок во постапката, дури и нема потреба да му биде доставувана покана во Австралија, дека ќе дојде. Се што требаше, и тоа беше дел од предлогот наш до судот, дека земаме обврска, воколку биде прифатен како сведок, ние да го доведеме во судницата, што не е невообичаено. Значи, тоа е сосема вообичаена работа. Меѓутоа, судот не го прифати, што ќе бара сега човекот од Австралија доаѓа, кога судот не го прифати како сведок. Да протестира јавно, на некој начин, преку медиумите. Так, велам, можете веројатно да го исконтактирате господин Дончев, не верувам дека ќе наидете на нешто обратно до ова што го говорам. Што се случи со Нини, со газда Нини, Јовица Стефанович? Зошто беше тој важен во овој процес, кој го повикавте како сведок и потоа рече дека не го познава ниту Заев, ниту Груевски?
Значи, зашто рекол Нини Стефанович тоа што го рекол пред судот, јас не можам да знам. Она што знам е дека тешкото е премиер или тешкото е држава каде што Нини го брани премиерот. Имајќи во предвид каков е бекграундот и каква е актуелната состојба на Јовица Стефанович. А, тој е предложен за сведок во пакет. Пакетот веќе го образложивме, аудио снимката, вештачењето, Ден Дончев и Нини, кој што исто така активен учесник во разговорите, од една друга причина. Имавте комуникација со Нини? Не. Дури ние не знаеме. Значи, не знаеме како Нини се најде во судница. Не беше на наше барање, не знаеме како беше доведен во судница. Не беше она, ваш следок, она, не разбирам. Од она што не беше повикан, не беше повикан од наша страна. Не? Не. Значи, ние беше предложен, меѓутоа не беше за него донесено решение дека ќе се сослуша како сведок и беше доведен. Од кого е доведен и како е доведен, не знам. Па може би на вистина она што, не го знае она за што, она што знам од колегата Вуич, тоа е видов дека колегата Вуич приметил, јас не бев понеделникот на судењето, дека е доведен или донесен или дојден, како сакате, во судница без врвки, без кајш. Од каде луѓе доаѓаат без врвки и без кајш, мислам дека не треба се оговорира подробно. Па да, информациите била дека тоа е во моментов во затвор некада. Меѓутоа не во Република Македонија. Во Бугарија, тоа се значи, информација. Значи затоа велам како е тој дојден во Република Македонија, со кого е дојден, за чиви потреби дојден, кој го донел, не би шпекулирал. Не побаравте објаснување? Од кого? Од судот. Не е ни должен ни судот да бара. Не е должен ни судот да бара. Дали станува збор за екстрадиција на некој? Не би шпекулирал, на мистина неблагодарно е да шпекулираме. Пак велам, значи, ирелевантно е присуството или неприсуството на Нини во судницата. Како ирелевантно, кога вели дека не го познава? И, кого? Груевски. И не мора да го познава. Дали учествувал во муабет со Ден Дончев или не учествувал во муабет со Ден Дончев? Затоа што комуникацијата барем оној дел што беше достапна, комуникацијата барем оној дел што беше достапна и до јавноста и до нас, а разговорите не се одвиваат помеѓу Нини и Груевски. Да. Се одвиваат помеѓу Нини и Ден Дончев. Значи не мора да го познаа Груевски за да ја заврши работата. Така одат тие работи. Па веројатно. Така излага. Добро, знаете што е многу индикативно? Да се продава банка, да се дава мито, а да не знаете на кому му давате, малку е чудно. Знаете што е индикативно? Индикативно е дека која ќе анализирате самата продажба на Македонска банка. Во целост се поклопува со динамиката и износите кои што се предмет на разговор помеѓу Дончев и Нини. Значи, пак велам, тоа се пресериозни индиции. И која ќе ги видите, трансферите, кои што се преку берза. Не е спорно дека тоа е извршена продажба преку берза. Меѓутоа, износите, датумите, во се се вклопува во она што беше достапно до нас како аудио материјал, како разговор и договор. Од тука и генерално е сомнежо дека, значи, зборуваме, во тој разговор е споменато дека ќе има 900.000 евра жирален трансфер преку берза, за да не се посомнел гувернерот. Тоа го кажа човекот со непознатиот глас. Што ние сомневаме дека е господинот Груевски. Вие никогаш не кажавте дека тоа е Груевски. Значи, ние само вие прашуваме... Вие рековте дека се сомневате. Тачно така. И сега прашуваме, повторно прашуваме јавно, зошто Никола Груевски не излезе и не каже не, ова не е мојот глас. И нека излезе, нека каже, тој нека одбере експертска куќа која што ќе го анализира и да каже, еве го вештачењето што потврдува дека ова не е мојот глас. Што не сака да ви го каже тоа? Не е пак велам ова заради СДСМ. Значи, да се разбереме, ова не е нити заради СДСМ, нити заради Зоран Заев. Ова е државата. Ова е навистина е заради државата. Да имате вие... Ама тоа вие така мислите, господине Шилегов? Па мислам дека е добар дел од јавноста така мисли. Кој? Огромен дел од јавноста? Добар дел од јавноста, добар. Така ќе го дефинираме. Добро, Заев најави така наречена бомба против Груевски на еден брифинг кој неодамна се одржа, но рече дека не би сакал тој воопшто се примени, применат било какви акции против Груевски, затоа што тоа би било на штета на државните интереси. Се шпекулира дека повторно ќе излезат некакви документи, некакви докази, велам наводни докази, сепак ќе речам наводни, зашто многу лесно може после тоа да биде демантирано од страна на власта. Моето прашање е
Што може повеќе од ваков доказ кој вие го нудите, за кој тврдите дека е експлицитно доказ инфлагранти, фатен е премиерот Царот на криминал. Царот е гол, имаше една приказка, се викаше да. Царот е гол, да. Што би можело повеќе од вакви документи Република да биде? Значи, Република Македонија заслужува фер шанса да остане демократска држава. И да биде демократска држава. Знаете и сами дека ние сме држава во тешка политичка криза, без оглед дали ние тоа е наш печаток или е, не знам, чиф печаток. Меѓутоа, Република Македонија држава во тешка политичка криза, во која што луѓето и граѓаните немаат, не им се дава можност едноставно да излезат на нормални, фер и демократски избори, каде што самите ќе формираат својата политичка воља за која ќе гласаат. Добро, значи, ајде сега околу политичката новите воља, документи. Политичката воља е теледиригирана. Се дека, значи, се уште мислиме, бидејќи активен, да речам, некаков си политички процес започна, па е застанат, со цел да се дојде до нормални и фер избори, сметаме дека Република Македонија се до тој момент, до кога има и најмалку шанса, заслужува шанса да биде нормална демократска држава. Воколку проценката на нашиот политички противник или на власта, како сакате, е дека Република Македонија нема таква шанса, тогаш понатаму ќе ги преземе тие действија за кои што сте брифирали. Да, но ве прашувам, што може повеќе од тие документи кои сега ги изнесувате? За жал може, еве така ќе констатираме. Може? За жал може. Зошто велите за жал? За жал за државата. Што ќе се случи со државата? Зошто, дали ја идентификувате државата со власта? Стравувате дека власта ќе биде оштетена, Груевски ќе биде оштетен или државата? Државата ќе биде глобално оштетена. Процесите кои што може да се појават во есен, во бидејќи ќе биде бурна есен, да се разбереме, може да наштетат на Република Македонија како држава. На кој начин? Па и уназадување во евроинтеграција, статусот во Европска Унија, статусот кандидат за Европска Унија, за НАТО, во тај смисла. Не кажувате за какви, какови документи станува збор? Не се уште. Добро. Дали Заев, лидерот на СДСМ, ќе продолжи со преговори со Груевски покрај ваквиот судски спор, процес, односно, каде тој треба да плати 50.000 евра? Значи, Социјал-демократскиот сојуз ги дефинираше условите за кои што може да разговара со ВМРО-ДПМНЕ. Без оглед на тужбата, без оглед на ништо. Значи, тоа се две различни, две различни Заев да две различни работи. Не, значи не продолжува да преговара Заев, нити се да сама. Социјал-демократскиот сојуз јавно, експлицитно мислам дека се општо познати условите кои што ги соопшти на ВМРО-ДПМНЕ и во македонската јавност, кои што треба да бидат прифатени, за да може да се влезе во процес на разговарање и преговарање, а со цел организирање на фер, демократски, нормални избори. Да, добро, тоа го кажавте. Значи, продолжува, да. Не, во моментов нема никаква активност околу евентуални разговори и преговори. Знаете и сами дека... Но ако, добро, ако се извинам, но ако добро ве разбрав, значи ако не продолжат преговорите, тогаш следува отворање на нови документи кои ќе наштотат не би го... Значи, самиот процес на немање демократска атмосфера во државата штети на државните интереси. Тоа што Социјал-демократскиот сојуз и ВМРО-ДПМНЕ не може да се договорат, Македонија да има нормални и фер демократски држави, тоа е катастрофа за државата. Не е тоа катастрофа за СДСМ или за ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е катастрофа за Република Македонија. Во 21. век, земја што претендира да стане членка на Европска Унија, да не може да организира фери демократски избори. Возможен е многу лесно следен судски процес, ако излизате пак со документи. И пак да биде тужен. Една работа, Заев и повторно 50.000 евра. И така да бидете исцрпувани. Една работа... Која е поентата? Една работа што ќе биде порака и до ВМРО-ДПМНЕ, меѓутоа и до граѓаните на Република Македонија. ВМРО-ДПМНЕ е да не се лаже, а граѓаните да не губат надеж. Во Социјал-демократскиот сојуз има доволно храбри, паметни, одважни, интелигентни луѓе, кои што и надвор од Социјал-демократскиот сојуз ги соберат сите, на вистина сите заинтересирани граѓани,
за обстанок на оваа држава како демократска држава и не може и нема да не поколеба никаква тужба, никакви парични казни. Тоа е она што можеме да го ветиме на граѓаните на оваа држава, меѓутоа и на ВМРО-ДПМН, да не ги лаже умот дека со тужби и со парични казни било кој од нас ќе биде замолчан. Наша должност, должност и кон актуелнава генерација, меѓутоа должност и кон идните генерации во Република Македонија, е оваа држава да биде модерна, европска, демократска држава. Добро ви благодарам што бевте. Благодарам и на вас.